Претставници на медиумите, почитувани граѓани, почитуван градоначалник на општина Карпош. Денеска имав чест и задоволство да оствариме пред се работна средба на Министерство за внатрешни работи, ПС Карпош и началникот на секторот за внатрешни работи Скопје, заедно со градоначалникот на општина Карпош, господинот Богоев, и со претседателот на Советот на општината. Знаете дека една од стратешки цели или еден проект кој што заедно го работиме години наназад со мисијата на ОПСЕ во Скопје, тоа е community policing, односно работа со заедницата, што е исклучително важна за полициското работење. Колку повеќе и посилна ќе биде таа поддршка и партнерство помеѓу граѓаните и полицијата, толку ќе биде и поголема безбедноста, меѓутоа и довербата во институцијата. И сакам да истакнам дека токму општина Карпош и градоначалникот Богоев покажа во изминатиот период дека навистина имаме за што да се пофалиме во делот на взаемната соработка, пред се заради секојдневната постојана комуникација што имаат на ниво на полициската станица во Карпош, помеѓу градоначалникот и раководството на полициската станица во Карпош, согледување на сите потреби и барања на граѓаните, и тоа резултира со намалување на криминалитетот по сите основи на подрачјето на полициската станица Карпош, имајќи во предвид дека општината е транзитна општина, низ која што поминуваат голем број на граѓани дневно, имајќи во предвид дека се наоѓаат многу објекти кои што се важни за комуникација, за движење на граѓаните и така натаму, говори за предизвикот во делот на безбедноста и овие резултати кои што се постигнати се статистички намалување практично на криминалитетот, на нарушувањето на јавниот ред и мир, нарушување на насилствата, односно насилствата и така натаму. Сето тоа за нас е само мотивација како полиција да продолжиме уште повеќе во наредниот период. Секако дека оваа денешна средба има дополнително значење заради тоа што го говорев на почетокот за партнерството помеѓу општината и македонската полиција се докажа на дело со тоа што општина Карпош не прв пат донира сега два мопеди за полициските службеници во општина Карпош, односно во полициската станица, да се зголеми мобилноста, да бидат поприсутни на места, на терени во кои што потешко се пристигнува со автомобили. Денеска разговаравме и за една новина, а тоа е да направиме напори во наредниот период да воспоставиме и велосипедски патроли на територијата на општина Карпош. Тоа го направивме во Центар, имаме во Охрид, сега последното го направивме во Прилеп и се добро прифатени од граѓаните. Повеќе се мобилни, можат да пристапат, а на граѓаните им треба навистина да се создаде можност во која што ќе разговараат непосредно со полициските службеници. Така да, еве, очекувам дека и наредниот период, пред се преку Советот за превенција, преку мешаните патроли кои што ги имаме заедно со граѓаните на Карпош, со македонската полиција, со претставници на општината, разработување на одредени теми, би рекол, во одреден момент на кој што ќе се работи во делот на превенцијата, уште повеќе ќе допринесе да ги остваруваме интересите на граѓаните. Уште еднаш сакам да изразам благодарност на градоначалникот, на Советот на општината за донацијата што ја направија на полициската станица Карпош и очекувам дека тоа партнерство уште повеќе ќе го засилиме во наредниот период, заради тоа што интересот на граѓаните е пред се.